Две ракометни екипи од истокот ги одиграа своите надпревари во рамки на ракометниот куп Скопје 2014. Ракометарите на Текстилец во првиот надпревар беа подобри од тимот на Металург 2 со 24-19, додека во женска конкуренција ракометниот клуб Делчево со 16-10 загуби од тимот на Будучност. Во рамки пак на денешниот втор надпревар, ракометарките на ракометниот клуб Делчево со екипата на ракометниот клуб Велкова 5 ги поделија бодовите.